основа е. Често шпаме? Во 2019 година влеговме како членка во НАТО, но за тоа дававме голема цена, го продававме нашето име, кое дотогаш беше нели вечно, за кое се бореле нашите предци, нашите дедовци. Од компромисите што беа досега направени не излезе ништо добро или ништо значително подобро да ја подобри ситуацијата и состојбата во Македонија. Се прават постепено чекори, но сметам дека уште не сме спремни да влеземе како сигурна членка, заради тоа што сепак не сме до толку развиена земја во секој поглед. Мислам дека има направено некои чекори. Не се согласувам со некои од чекорите. Мислам дека некои негативно влијаат на нашата држава. Тоа што мене ме држи тука е тоа што сепак е татковина, сепак е огниште каде што јас сум се родила. Во моментов размислувам да останам во Македонија, бидејќи тука животот е многу социјалната дружба е на повисоко ниво за разлика од сите земји кои се на запад во Европската унија. Јас лично не ја гледам мојата иднина тука поради целата економска ситуација и општо образовниот систем не е поволен за учениците. Веќе почнувам да аплицирам за странство, затоа што мислам дека имам многу повеќе опции и поквалитетни опции дефинитивно. Доколку се случи Македонија да влезе во Европска унија, би се сменило моето мислење, моето гледиште дека би сакала да останам тука, поради тоа што сепак Македонија е мојата татковина. За мене може би сменива, но мислам дека не, бидејќи ако се подобрат и вака стандардите и без влегување во Европската унија, мислам дека секој македонец би останал во својата родна земја. Мислам дека би биле многу поголеми шансите да останам тука и да продолжам да се развивам како човек. Гледајќи ситуацијата, не верувам дека би се случило многу скоро, дури ако можеби моите деца или моите внуци кои ќе пораснат би можеле да влезат и да бидат членови на Европска унија, да ги користат сите поволности што самата Европска унија ги нуди. Во наредниве 10 години не би се случило, но понатака гледам дека може да се случи. Не е баш sejedno кога во својата татковина нема просперитет, а од друга страна си сведок дека светот оди напред. Надежта постојано умира, па затоа мислам дека во оваа школка има бисери кои може да се искористат како одличен потенцијал за оваа држава.